Од иницијативата учебници мора да има и денеска продолжија со собирање потписи за организирање референдум против дигитализација на учебници. Барат на референдум граѓаните да се изјаснат дали се за или против. Минатата недела собранието не ја прифати иницијативата, бидејќи потписите не биле собрани согласно законот за референдум. За таа цел отворени за собирање потписи ќе бидат регионалниот сектор Центар и регионалниот сектор Битола на датум 25, 26 и 27 мај од 8:30 до 16:30 часот. Но Министерката за образование и наука Мила Царовска не се откажува од дигитализацијата на учебниците. Во нашата држава владееше 12 години политичка партија која што постојано наоѓаше изговори зошто да не се подобри, модернизира, осовремени образованието. Веројатно тоа на некого му одговарало. Затоа нашите деца денеска на меѓународните тестирања се најдолу на листите. И тоа е поразително за нашата држава. Министерството за образование и наука гарантира дека законот би овозможил секој ученик да добие дигитални наставни материјали, како и тие од семејствата со финансиски потешкотии.